ovo такозвани пропаст. Значи од малу пропастувам се што ќе пипнам. А моментално сум ангажиран како консултант, експерт за проверка на избирачки список. Зашо? Гледам по телевизиите дека се продават некои западњачки скупи технологии за проверка на избирачки списоци. Те вкрстена проверка, те теренска проверка, те од врата на врата, ти реко би рече, се тие тоа муда за бубрези, кур се тресу главна вода. Што треба да се направи за да се провери изборен список? Взимаме канта. Канта. Взимаме избирачки список. Еве, тука имаме еден рефус, овој од пустец. Значи, взимаме еден избирачки список. Ставаме у канта. Колку треба, по потреба. Ставаме прво малку, па ќе видиме после дали ќе затреба уште појше. Поливаме со газија, ракија, над 50 степени, ако немате газија или малку бензин. Взимаме после шкопче, шибице за камин. Ако немате шибице за камин, може обични шибици, какви ќе најдете у гранат. Палиме. Пред да палиме, ставаме заштитни очари, да не искочи некој фантом да ни рипне у очи. И палиме. Чекаме. Опа! Како се проверува сега избирачки список? Еве го, се проверува. Ако изгори избирачкиот список, тогаш тоа е проверен избирачки список. Ако не изгори, тогаш тоа не е проверен избирачки список. Овој очигледно е на пат да биде проверен. Гледайте го. Значи, завршуваме со проверка и затвараме гласачко место, т.е. сад за проверка на избирачки списоци. Ако остане нешто... Пардон. Добар, овој беше најбољи избирачки. Тоа што остане унутра, тоа е фантомски, тоа се фантомски гласови, така да знаете. Они за тоа се бунева. Амбуса, отвори ве тоа рампата. Да. Комбе, комбе, отик. Не комбе, добро де, шлепер.